Од една страна партиите се тие преку кои што треба да се работите, а од друга страна поимаат луѓе кои што немаат никакви вештини, само оваа вештина имаат партиската и преку неја запробуваат да влезат. Сведоци сме сега на едно друго време. Затоа што прво има недостаток на квалитетен кадар, недостаток на воопшто било каков кадар, многу луѓе се селуваат масовно и во било која работна организација, независно дали е државна, приватна институција, недостасуваат кадри. Било каков менеджер да сте на овие, било која од овие институции, вас ви требаат квалитетни луѓе. Независно дали ќе бидат од партијата, односно, најдобро е да ви бидат лојални, идеолошки, да бидат на вашата страна, зашто, да речеме, заедно ќе ги терате проектите. Ама не по секоја цена, зашто може ви немате таков квалитет.